Кочанскиот второлигаш Осогово е решителен во борбата да опстане во Втората лига Исток, до која дојде после долги години на пресврти и неуспеси. Дека опстанокот таму за Осогово не е лесна задача, Кочанчани се свесни, па борбата продолжија да ја бијат со нови засилувања. Третото трио нови играчи беше промовирано во Кочани. Станува збор за 27-годишниот Драган Паунов, кој доаѓа од Каменица Саса и е офанзивен играч. Второто засилување е Павле Петров, кој доаѓа од Вардар Неготино и е крилен играч, а третото засилување е Божидар Ангеловски, кој доаѓа од редовите на Работнички. Со последното трио засилување, бројката на нови играчи во Осогово се искачи на девет. Осогово пролетната полусезона ја започнува како последен на табелата со само осум бодови. Втората лига се покажа како тешка задача за нив, па од вкупно 14 одиграни мечеви загубија во дури 10. Постигнаа осум, а примија 26 голови. Дека промената на играчите значи промени и во играта е неспорно, но дали новите засилувања се доволни Кочани и до година да гледа второлигашки фудбал, останува прашање на кое можат да одговорат фудбалерите преку својата игра.